Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија денес очекуваше самопрогласениот реформатор и квазипатриот Никола Груевски да даде одговор на јавноста за сериозните обвинувања јавно изречени од страна на сопственикот на А1 телевизија, дека со државни пари, со пари на даночните обврзници и најнакрај со пари на сите граѓани, плаќал партиски реклами на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е корупциски скандал, до сега незапаметен во историјата на Република Македонија. Никола Груевски денес го избегна овој одговор пред јавноста. Граѓаните на Република Македонија со право очекуваат, наместо денес да оди во Триполи, да каже колку од тие 4 милиони евра партиски реклами на ВМРО-ДПМНЕ ги платил на А1 телевизија со пари од буџетот на Република Македонија. Наместо тоа, со јалови и безлични пресконференции, се обидува да го отргне вниманието од овој огромен корупциски скандал. СДСМ, како и секогаш, и во четвртокот, застана во одбрана на слободата и демократијата, чиј што основен столб е слободата на медиумите. Ни претставуваше чест и огромна одговорност да ги одбраниме А1, Шпиц, Време и КОХР од налудничавиот обид на тоталитарната власт за замолчување на медиумите. Тоа истото би го направиле и за секој друг медиум кој само поради критичкиот однос кон власта треба да биде уништен. Господа од ВМРО-ДПМНЕ, веќе од поодамна ја направивте Македонија да биде земја во која принципите на демократијата и владеењето на правото се изгазени. Затоа ви порачуваме дека не сте вие тие што може да кажувате што е дозволено, а што е недозволено, што е институционално, а што не е институционално. Што може СДСМ да направи, ќе се уверите на протестниот марш на 4 декември во 13 часот, заедно со сите слободоумни граѓани, против ненародниот режим на Груевски и фамилијата. Ви благодарам.